За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Така е, убав ден со Радио Пела, секој работен ден од 10 до 12 часот и може би стана пракса во понеделник да разговараме на теми поврзани со спортот. Денеска ќе зборуваме за џудото, што да правиме. Имам двајца гости тука во нашето студио. Менди Илиуски, актуелен председател на џудо клубот Санкаку Прилеп, актуелен џудо судија Б категорија, поранешен член на џудо клубот Сејшин, каде и моментално партиципира во соработка помеѓу Сејшин и Санкаку. Порадешен член на џудо клубот Прилет, носител на црн појас, прв дан степен, што направи Менде. Како и Марио Цинцаверовски, носител на кафеав појас, кју кандидат, мајсторски актуелен џудист во џудо клубот Сејшин од самиот почеток, лиценциран спортски џудо учител, асистент на тренер со малите возрастни категории во клубот. Добар ден и добро дојдовте во нашето студио, се надевам дека е пријатна атмосферата. И добре ве најдов. Добро ве најдов. На почетокот спомнав, Менде, го предводите можеби најмладиот клуб во земјава, Санкаку, кој што е во соработка со џудо клубот Сејшин. Предпоставувам дека сте задоволни од се она што го има направено џудо клубот Санкаку до сега. Пред се здраво на сите. Јас сум презадоволен од досегашните резултати на еден од најмладите клубови во државата. Како млад клуб добро партиципираме со членови, а воедно и на резултатско ниво. Колку членови има во клубот моментно, со колку категории располагате? Ние располагаме со најмладите категории. Она најдобрата возрастна граница за да почнат членовите да се бават со овој спорт. Малце ни е тешко, пошто ги свикнуваме на некои си принципи, навики и ги воведуваме во џудо спортот. Затоа сте вие тука еден од менторите во клубот, кој што треба да ги подичувате, да ги внесете во џудото како спорт, да ги осознаат тајните. Марио, за прв пат си во нашето студио, но јас те познавам многу одамна, затоа што си одличен спортиста, уште кога бележеше одлични резултати, дали уште се надпреваруваш? Па да, се надпреварувам исто, како надпреварувам во категоријата јуниори и сениори, но година само еден надпрер, лани, тоест, само еден надпрер поради настаната ситуација. Па сега се надеваме ова година ќе има повеќе. Дали настапуваш во категоријата тешка категорија? Да. Добро, отсекуваш што се прашувал како е да се настапува во таа категорија. Дали кога ќе излезеш на турнирите има доволно надпреварувачи во таа категорија или една борба, втората борба? Па секогаш различно. Некогаш има, некогаш нема. Ама повеќе на надпреварите има. Но сега си насочен кон тренерството, така, кон, кажав на почетокот дека си асистент во џудо клубот Сејшин. Што значи тоа за тебе, дали е тоа нов предизвик? Па сакав нов предизвик со џудото, од мал веќе го тренирам, па да одиме на повисоки стази. Добро, Марио ќе оди на повисоки стази, Менде, ти веќе си, да речам, како предводник на Санкаку, веќе си длабоко навлезен во менторството, во подучувањето. Ајде малку нешто повеќе за твојата кариера. Па, јас почнав на некои мои 9 години да вежбам џудо. Предходно се бавев со некои други спортови, пробав, али овде како индивидуален спорт се пронајдов, кај шо сам, значи од себе на старто, мораш да се вложиш и ако постигнеш нешто, индивидуално си постигнал, а после тоа и тимски, заедно со клубовите, за да има повисок ранг на твојот клуб кај шо тренираш. Што значи џудо судија Б категорија? Џудо судија Б категорија
значи да судиш и да ја делиш правдата, најтешката работа, да речам, во еден спорт е да си судија. Значи, ти вистината ја даваш на виделина, али на некого му одговара, на некого не. Нормално, тој што губи секогаш има право да се лути. Така има право да се лути, но во џудото има многу правила кои што судиите мора да ги препознаваат. Јас кога почнав да ги следам настапите на џудистите, на прилепските џудисти, навистина ми беше интересно затоа што судиите покажува со едната рака, па со другата рака, па веднаш го прекинува на преварот и секогаш сум се прашувал што судат овие суди и кои се тие правила? Тоа е гестикулација што, пример, ние ја разбираме во однос на ние дадена со џудо спорто, тие се правила во џудото, што мораш да ги дадеш со гестикулација и гласовно, ли гестикулацијата е за да можат сите да видат, пошто не може секој да те слушни. Тие што се навлезени во џудо спортот добро ги познаваат сите тие гестикулации, за да може една спортска борба да делува фино, затоа што не можеме да викаме толку гласно за секој еден да не слушни, а кога ќе ја видат гестикулацијата, значи знаат што треба да направат, дали да почнат борба, дали да ја прекинат борбата, дали да продолжат во захват. Обично, Марио, тренерите сакаат кога ги тренираат своите членови, сакаат да имаат некои ајде нема да кажам бонсериски нешта, но некои спецификации по кои што ќе бидат препознатливи. Ти додека тренираше, кој зафат ти беше најпрепознатлив? На што најмногу се подпираше кога ќе влезеш на татамите? Сигурно не е лесно да влезе, особено тоа важи за вас кои што сте во тешка категорија, затоа што машало во таа категорија се така покрупнички. Да. Претежно работев на бочени техники и практикував на лева страна, за да бидам различен, поразличен од другите. Претежно сите работа своја десна, практикував лева страна и дали да завршам одма. Дали се сеќаваш на можеби на некоја борба што ти оставила впечаток тебе, да речеме во твојата кариера, млад си, сето твое искуство ќе го пренесеш на сите оние генерации кои што ти ќе ги тренираш, но дали еве ти текнува на некоја борба каде што си се почувствувал можеби исплашен, можеби самоуверен, па сега ќе го поведам и оп, одма другата страна се појавува на татамите. Па финале во Косово во Печ. Се борев со домашен натпреварувач. Борбата траеше околу 13-14 минути. Цела сала си набива за него. Тремата е голема нормално. И од 14-та минута му зедов убав ипон. Сите замолкаха. А ти се израдува? Не. Него? Си почутив. Си почутив. И доби? Прво место. Прво место. Добро. Ајде, кажи ми што беше тоа и ипон, да ги запознаеме нашите гледачи, ипон. Ипон е поен кој кога во фрлајнето противникот ќе падне на грб и се добива ипон. Добро. Вака звучат сите оние кои што блегле на татамите менде и кои што добиле дали прво, дали второ, дали трето место, учеството на тие надпревари е многу важно. И сега сакам да ве прашам вас, колку е важно џудото како спорт во правилниот развој кај младите личности. Јас знам дека во оваа ситуација, во ова време на пандемија, и Санкако, и Сејшин, па и останатите клубови во градот прават некои активности само да се размрдаат младите. Колку е важно учеството во џудото како правилен развој за сите овие деца кои блегуваат во џудо спортот? Пред се, од некои испитувања, УНИЦЕФ, џудо спортот го донесе на прво место за развој на млади од 7 години до 21 година. Значи, најдобриот спорт за развитокот на телото, психичката и физичката состојба. Тоа што значи? Дали
кога ќе завршат тренинзите или пред тренинзите, треба некоја подготовка за сите они кои што ќе отидат на тренинг? Дали во текот на неделата покрај тренинзите треба плюс нешто кондиционно спремање физичко? Джудо во принцип е начин на живот. Значи не е само тренингот, туку треба да се, ако се насочиме да бидеме джудисти, значи принцип на исхрана, дисциплина, концентрација, значи сето тоа кој ќе се сведи на едно ниво и можеме да станеме добар спортиста или добар джудиста. Без сите тие работи, ако немаме дисциплина, ако немаме начин на живот, значи се знае, значи секој еден спортиста треба доволно време пред тренинг да има пауза или одмор, да речеме. Само ќе ве прекинам додека ги зборувате овие работи, јас пуштив некои фотографии од последните активности на двата клуба. Забележувам одење во природа, ова е во близина на манастирот во селото Селце. Продолжете со вашата констатација, па потоа ќе се надобрзиме на сите овие активности. Да, сето тоа, тие активности се пропратен дел. Значи, мора еден спортиста да биде психички и физички спремен. А за да биде сето тоа, мора да има сега моментално во ова посебно ситуација на пандемија, кај што не ни е дозволено да вежбаме во сали, одиме, пешачиме, на отворено држиме тренинзи колку ни дозволуваат временските услови, се дружиме, сето тоа доведува до онај полека-полека степен за да можеме да се внесиме, за да почнеме да работиме. Марио, ти како активен джудиста, кажи ми, која беше твојата водилка за да стигнеш до овој успех? Сигурно не беше лесно да започнеш, сите тие надпревари, сето тоа искуство. Што те водеше тебе во сите овие години во джудо клубот Сеишин? Па прво започнав мало, околу 9 години. Добро. Ми се бендисуваше, еден тренинг појдов гледав и ми се бендисуваше спорто како борачка вештина. И повлегов на татамите, реков, овој спорт е за мене. И нема откажувај, не. Тренинг, секој тренинг се повеќе успех. Надпрар по надпрар. Што велат твоите другари, твоите пријатели за тоа што тренираш джудо, за тоа што влегуваш на татамите и за тоа што се бориш до последен здив да стигнеш до подобар резултат? Па секогаш се во моја поддршка, ме следа на секој надпрар. Ма некогаш кога ќе му откажам за кафе, за чаршија, зошто сега на тренинг? До тоа прашање сакав да дојдам, затоа и го чекав тој одговор. Колку е важна посветеноста во джудото? Дали би заменил две кафиња дено со твоето друштво или два тренинзи во сала? Што би направил? Ја би два тренинзи во сала. Зошто? Па затоа... Како би го објаснал тоа? Оти, сигурен сум дека младите најчесто, еве, ако имате во четврток тренинг, па во петок повторно, и сега на кафе, па си велиш, вчера бев на тренинг, денеска ќе одам на кафе, понеделник ќе одам на тренинг. Или не е тоа кај тебе? Не, повеќе на тренинг. Зошто? Па затоа што има надпревари, треба да влезиш спремен. Во борба, ако влезиш неспремен, си изгубил првите 10 секунди. Треба кондиција, физички. А кафето се остави за друг ден. Често пати менде во вашите клубови доаѓаат нови членови. Сакам само да се надобрзам на ова прашање. Како успевате да ги задржите? Што е оно што треба тренерот да му го посочи на почетокот, во почетните тренинзи на сите оние кои што доаѓаат? Дали треба тренерот да е подготвен дека може тоа дете да се откажи набрзо или треба позитивно да е подготвен да го остави детето на почеток да види како е, па потоа да влезе во шема? Моментално јас работам со најмалата категорија, значи тие не излегуваат по кафиња, али знаеме, мајсторе, имавме роден ден, моите ќе одат на слава или такви некои други работи. Со тек на време ги оставаме малце да вида како шо. Кога ќе дојди надпревар, мајсторе, јас кај направив грешка, пример, кога ќе изгубат. И јас му кажувам, значи пример, Марио, ако бидеше тие два тренинзи, испуштеше таму нешто, а да дојдеше на тренинг, ќе беше подобар.
децата почнуваат да ги согледуваат тие работи и уште од најмала возраст, кога ќе видат наредниот надпревар, биле спремни на испуштиле тренинзи и постигнале подобар резултат од предходниот, и тука завршува секоја една дилема. Нити ние имаме проблем да му кажиме на ново дека што треба и како треба прават, тие самите бараат. Како се врши една селекција на млади џудисти во еден клуб, токму за тие надпревари? Колку е важен факторот да бидат редовни, може би за малку да одскокнуваат од останатите, или тоа се гради полека-полека, чекор по чекор? Сето оди полека, внимателно ги следиме сите тренинзи. Имаме неколку тренери, воено и помошници. Сето се, значи секој еден тренинг се гледа редовноста, се гледа физичката и психичката подготвеност на спортистот, и на крајот пред да дојди такмичење во пред една недела, тоа е најбитната работа. И некогаш некој спорт може би дали психички, дали физички, самиот од себе, а ние мислиме дека е спремен. Прво му оставаме простор да размисли, а потоа, ако мислиме дека ние е спремен, ние му кажуваме, седнуваме, разговараме со секој еден посебно, че му укажиме дека може, че постигни, е добар, и пак на крајот останува неговото, дали се чувствува спремен за да појди на такмичење. Марија, кои се твоите најголеми успеси? Па мој најголем успех се првите места секако на државно првенство. Имам многу меѓународни надпревари, први, втори, трети места. И сега последно си кога зедов лиценца за спортски џудо учител. Добро, бие доби лиценцата, што треба да направиш за да ја добиеш таа лиценца? Треба само да се бориш? Па треба пред лиценца за да земиш. Учествувам на тренинзи со малите возрастни категории. Ми помага тренерите да научам како се тренира, да не биде напорен тренинг, да се прилагодувам со нив. Добро, овде имаш на Facebook поздрави. Марио, најдобар си, Диме Ангелески. Така напишал, јас така морам да пренесам. Одлично, Марио, значи напредуваш во твојата кариера. Ќе се вратам повторно на Менди Илиовски и на неговиот клуб Санкаку. Зошто Санкаку? Од каде таа идеја? Што е ова име? Дали е поврзано со џудото? И така. Најбитната работа Санкаку беше мотив да покажиме дека можеме повеќе, дека од нула може да се постигне нешто. И воедно Санкаку беше иницијатива за да може членовите, што се како помошници, тренери, од Сејшин, кадрите што излегуваат, во соработка со Санкаку, да ми помагаат како помошници, тренери. И тука е воедно да вадиме млади кадри, да работиме со помалата возрастна категорија, па кога ќе постигнат нешто повеќе, да размислуваме за други клубови. Оти моментално Сејшин се стреми за повисоки цели. За тоа што е актуелен шампион, така? Актуелен шампион. И треба да ја одбраниме титулата, а Марио ќе ни каже како ќе одбраниме титулата, колку тој ќе помага, само довршете ја мислата. Санкаку во превод значи триаголник, или тоа е значи еден захват во партер од џудо спорто. Тоа име нас ни значи. И така почнувам полека, но сигурно. И затоа и направивте таа соработка со Сејшин, така? Да.
Ајде, Марио, да ми кажеш ти како ќе помогнеш со цело твое искуство околу одбраната на титулата на Сејшин. Нема да му биде лесно ни на Ширковски, ни на Мицковски, ни на сите инволвирани во клубот, но едно такво твое искуство може да допринесе. Па со напорна работа, напорен тренинг, посветеност максимална и од сите останатите членови може слободна се одбрани титула. Што мислиш, кој е во најдобра форма во клубот, од сите твои колеги? Па сите заедно, по возрастните вежбам исто, сите сме на исто ниво, мислам. Добро, ова значи, затоа што те гледаат и не сакаш да кажеш кој е најдобро моментално во формата. Дали некогаш си се борел против некој твој соиграч, ке го кажам? Партнер. Партнер. Да, да. Против кого? Против Јован Најдовски. Добро, и каков ти е скорот со него? Па, изеначено сме, заедно вежбаме, заедно се. Кога тој победи, кога јас и така. Добро, мило ми е кога е така, кога тој победи, кога јас. Реков не, колку членови имаме, затоа што спомнахме дека работите со најмладата категорија. Дали од тие членови некои веќе влегува на татамите, мислам, во настапите на државните и меѓународните? Моментално броиме некаде околу 30 на членови. Со моменталната ситуација на пандемија има некои се откажале, има нови што се јавуваат кога ќе почните мајсторе, сакам да го запишиме моето дете, гледаме дека работите и такви други работи. На татамите веќе се излезени, имаме неколку први места, можеме да се пофалиме, имаме добри спортисти, иако се од мали категории, се гледа дека ќе има големи успеси. Ајде еден збор два околу џудо федерацијата, колку се задоволни од работата на џудо федерацијата на Македонија? Џудо федерацијата на Македонија моментално можам да се пофалам и да речам дека е на едно угледно ниво, на едно од најдобрите нивоа до сега што било. Задоволни сме од цела институција, значи почнувајќи од судиската, од надпреварувачка комисија. Значи, моментално немаме зборови како функционира џудо федерацијата на Македонија. Дали, Марио, сметаш дека џудото како спорт треба што побргу да влезе во училиштата? Па сметам, затоа што ке младите, ке малите деца станува навика и помага психичкиот развој на децата. Колку смирува еден тренинг по џудото? Дома си изнервиран ти, сега одам да тренирам, кај не одам да тренирам, влегуваш во сала и дали тоа те смирува тренингот? Влегуваш на татами, сите мисли на страна. Си одат, се посветуваш максимално тренингот и тоа е тоа. Добро, Марио, ќе ми кажеш кој појас го имаш ти? Кафеав појас. Ајде, мајсторски појас. Мајсторски појас има разлика, обичен појас, мајсторски појас. Што треба да направиш? Како се полага, што се полага? Треба пријатели за тоа полагање? Не. Кај нас не треба пријатели. Добре. Се полага пред комисија основана од џудо федерација на Македонија. Се полага пред таа комисија одредени техники, кати. Значи, се на се ги имаш сите сега услови да бидеш професионалец во она што го работиш. Да. Мендери, кај тебе ситуацијата црн појас прв дан степен? Што значи сето тоа? Макотрпна работа. Многу откажани кафиња, излегувања, посветеност и да дојдеш до еден резултат. И да сме сега. И да дојдам и јас, заедно со мојата екипа, и да видиме како работите, кога ќе завршите тоа. Да, супер, поканети сте во секое време, сте добре дојдени и ве очекуваме од најбрз можен рок. Пред крајот на овој разговор, сакав само да те прашам уште едно прашање, кое што мене ме интересира, е поврзано со една ситуација која што беше актуелна изминатиот период. Само ќе те прашам, колку треба тренерите, односно менторите, психолошки, да се подготвени и дали треба да се подготвени психолошки за да работат со
дали со машко или со девојче во својот клуб, колку треба да имаат стручна подготовка и дали треба да поседуваат таква подготовка за да може да работат во еден џудо клуб и се да биде професионално и на високо ниво. Што мислите вие? Сето тоа се сведува на ситуацијата. Значи, да бидеш еден добар тренер, треба прво да бидеш добар такмичар. Значи, сите тие категории да ги поминиш постепено и самиот ти ќе се учиш од сите ситуации. Кога ти си бил добар такмичар, си стигнал сега моментално како Марио помошник тренер, тренерите гледаат ти дали можеш да продолжиш понатаму и ти го дозволуваат сето тоа. После тоа постепено стигаш, значи мајсторски појас и можеш да постигнеш тренер. Ако сето ова не е во континуитет, тогаш иди до некои недоразбирања. Значи тоа е психичката подготвеност што спомнавте. Се разбира, ние, значи можам да се пофалам, кажав јас моментално сум и тренер во џудо клубот Сејшин. Помагам, партиципирам таму. Во Санкако сум председател. Сето тоа макотрпно се работи сите овие години за да постигнеме тој резултат. Значи, кај нас никој не стигнал, не дошол и да стани тренер. Тоа го нема во нашиот спорт. И самата средина ќе те исфрли, пошто не си за тука. Со тек на време, секој кажува дали е за тој спорт или не е за тој спорт. Благодарам за вашето размислување, особено за последното моје прашање. Ви благодарам за тоа што најдовте време и сте дел од нашата програма. Јас од срце лично ви посакувам успех во она што го работите. Вас да го предводите Санкаку еден ден, па бидете подобри од Сејшин. И онака сте братски клуб. Се шегувам, оти знам дека не гледаат на Facebook членови на Сејшин. Добро, ќе одбраните титулата. Ајде, Марио е тука. Марио, тебе лично ти посакувам успех. Дај Боже да бидеш селектор на џудо репрезентација на Македонија. И белки тогаш ќе ти треба некој пиар, па ќе можам јас да те представувам како селектор, односи со јавност. Фала ви, Ивас. Ви благодарам на поканата. Менде успех со Санкаку и многу резултати, настапи да зборуваме за Санкаку и за неговите членови, нормално и за соработката со Сејшин. Ви посакувам од срце се најдобро. Благодариме, бидете поздравени, се најдобро. Ние си продолжуваме со нашата програма, јас му благодарам на моите гости, продолжуваме со музика и секако со сите они содржини. Следува уште еден одличен разговор, вие гледате и слушате Убав ден, каде? На Радио Пела. Нешто што сите го знаете, ве поздравувам, имајте убав ден, а јас им благодарам на прекрасните мои гости.